pred derby to Metalurg Vardar razgovarame со голманот на црвено-црните Петар Ангелов. Колку е кај тебе мотив плюс овој надпревар со оглед на тоа дека до неодамна беше дел од противничката? Па, мотив. Мотивот секогаш, на секој спортист, како спортист мора да има мотив. Поготово играв во екипа, играм со екипа, што до последните три години бев кај нив. Значи, имам, јас спомнав таму добри години, едино што таму не играв. Значи, мотивот може да биде плюс за тоа да изиграм една добра утакмица и да биде све во најдобарот, кај што да докажам дека не сум тој што требаше да седе на клуба, тука требаше да игра. Кои се твоите очекувања од надпреварот на тактички план? Дали може би имаше консултации со стручниот штаб околу стилот на игра на Металург? Па, секоја екипа се спрема своја тактика. Значи, ние нема што да криеме, се знаеме. Значи, нашата екипа малце ова година е реновирана. Металург е екипа што последните 4 години само сменува по 1-2 играчи. Мислам дека они се во предност и имат плюс се домачини, значи тоа ние нема што да изгубиме. Наше е да одиме на победа, да победиме, па нека победи реконфуз.